Иако поради локалните избори активностите околу мини хидроцентралата на Мала Река се во пасивна позиција, сепак екологистите, но и граѓаните од општина Кочани не престануваат да се интересираат околу исходот на овој сериозен проблем. Прашањето е каков епилог ќе добијат двете спротивставени иницијативи околу неизградбата на мини хидроцентралата на Мала Река, која се наоѓа на само неколку стотини метри над нејзиниот влив во браната Градче. На една страна инвеститорот кој во изминатите години незабележано успеел да ги помине сите пречки за да ги добие потребните документи за градба. На друга, екоактивистите кои се борат да ја спречат реализацијата на енергетскиот капацитет. Првиот во рака ги има сите адути да ја гради мини хидроцентралата, а доколку биде спречен, да бара и добие дебело обештетување од општината или државата. Вторите ги имаат граѓаните, заштитата на природата и на животната средина. Во овој втор екофронт кој е отворен во Кочани, битни се неколку прашања. Ако се гради енергетскиот капацитет, релевантна институција треба да одговори каква заштита може да обезбеди и какви и најмали последици ќе предизвика врз околината. Ако не се гради, кој и колкав износ на средства ќе му плати на инвеститорот? И конечно, кој ќе биде одговорен за неодговорноста? Средбата на активистите од Одборот за здрав живот во Кочани со претставници на Министерството за животна средина и на парламентот летото најавија дека проблемот ќе се решава и на државно ниво, што му дава посериозна димензија, но и надеж дека екологистите ќе ја добијат и оваа битка. Од друга страна, ескивирањето на актуелните советници од Советот на општина Кочани околу одлуката за референдум за изјаснување на граѓаните за и против изградбата на мини хидроцентралата на Мала Река зборува дека проблемот не е ниту едноставен, ниту лесно решлив. Дотолку повеќе што исходот околу реализацијата на мини хидроцентралата може да има пресудно значење и врз двата енергетски капацитети на Голема Река, за кои во оваа фаза малку се зборува, но порано или подоцна ќе станат актуелни.